Во Битола денеска се одбележаа 112 години од дипломирањето на Мустафа Кемал Ататурк на Битолската војна гимназија. Свеченоста се одржа во заводот и музеј, каде што од сега ќе биде поставена и биста на Ататурк, подарок од генералштабот на Турција. Македонија џумхуријети 9. Република Македонија како млада држава, Република Турција ја смета за пријателска и братска земја, бидејќи никогаш нема да ја заборави помошта која што во претходните години од нејзиното основање ја даваше. И денеска Република Турција како братска земја се наоѓа рамо до рамо со Македонија, уз Македонија. Големи деловни луѓе од Турција доаѓаат во Република Македонија, вложуваат во нејзината инфраструктура, се со цел за нејзин развој. Македонија ја трмја пешлатер. Бистата што денес се постави во спомен собата на Мустафа Кемал Ататурк треба да биде подсетување за идните генерации за почитта кон овој реформатор на Турција, истакнаа представниците од турската амбасада во земјава. Десилето пламиш по Мартајс. Ние многу добро знаеме светската улога, активноста и почитта на современа Турција, која што под водство на Мустафа Кемал Ататурк се оформи врз пепелта на Османската империја. Секако дека за тоа има извореден придонес нашата искрена, хумана и конструктивна улога во меѓународните односи, а која се заснива на мотото на Ататурк, мир во земјата, мир во светот. Посакуваме да овие свечености бидат повод особеностите на Ататурк, како што се напредните идеи, моќта на расудување, дисциплината, хуманизмот, бидат непрекинат извор на поттик за нашите сонародници турци кои што живеат на овие простори, како и на сите државјани на Република Македонија. Турција и понатаму ја поддржува Македонија во настојувањето за членство во евроатлантските интеграции, потсетија денеска од генералштабот на АРМ. Од ова место би сакал да потенцирам дека армиите на двете земји одлично соработуваат и воедно и да се заблагодарам за донациите што турската армија во изминатите години ги додели на армијата на Република Македонија. За несебишно пренесеното искуство во школувањето на средишниот кадар на нашата армија во турските воено-образовни центри, изведено според највисоките НАТО стандарди и за помоста за што по зашленување на Република Македонија во НАТО Алијанса. Идеалите, образованието и воените вештини кои Мустафа Кемал Ататурк ги стекнал во Битола, биле причина тој да постане голем војник и лидер, истакнаа повеќемина на свеченоста по повод 112 години од неговото дипломирање.